Интензивно се работи на изградба на сообраќајна обиколница од Сењак до населбата Пребек во Штип, која ќе ги поврзува буливарот Гоце Делчев и улицата Борис Крајгер кај старото нервно одделение. Средствата во висина од 700.000 евра се обезбедени од општинскиот буџет, а планот е на почетокот на август да биде поставен и мостот на река Брегалница. Моментално се работи на тампонирање на трасата на која ќе биде поставена сообраќајница широка 7 метри и тротоар од едната страна. Идејата е, значи, ова обиколница да има втора фаза, а тоа е продолжување по булеварот Велико Влакович до Банско-рекреативниот центар Кежовиц. Со тоа, над 25.000 жители кои живеат во населбите Сењак, Автокоманда, Дузлак и Баби, и сите индустријски капацитети добиваат скратување на патувањето, нема да биде оптоварен на населбата 8 ноември и камениот мост на реката Брегалница. Напротив, преку изградба на кружен тек на булеварот Гоце Делчев, ќе направиме максимално леснување за сообраќајот, ќе има големи заштеди, ќе има брзо патување и ова сообраќајница значи силна развојна компонента на нашиот град. Ова обиколница е една од неколкуте така наречени рингови кои се планирани во генералниот урбанистички план како начин на решавање на сообраќајниот метеж во центарот на градот. Во новиот генерален урбанистички план се планира уште еден ринг кој ќе ги поврзува населбите главно на левата страна на река Отиња. Според новиот имаме уште еден голем ринг. Тоа е од ново село, комплетна обиколница која ќе поминува над градот, на стариот дел од градот, над левата страна од река Отиња, ќе оди преку Сутлакот, зад леваците и ќе излегува меѓу населбата Баби Дузлак. Обиколницата од Сењак до Пребек ќе значи многу за индустријскиот подем на Штип, вели градоначалникот Захариев, но и за урбанизирање на просторот кој главно се користеше за одгледување стока. Веќе има интерес за изградба на стамбени комплекси во овој регион, а освен сообраќајницата, општината ќе изгради неколку паркиралишта во индустријската зона.